За два месеци истекува мандатот на актуелниот гувернер Димитар Богов, но се уште неизвестно кој ќе седне на негово место. По јавноста се врдат неколку имиња за негови наследници, а не се исклучува можноста Богов да истера уште еден мандат. Тој не одговори на прашањето на телевизија 24, дали има желба и во наредните 7 години да биде прв човек на Централната банка. Освен банкари, во јавноста се свртеа имињата на Зоран Јовановски, поранешен вице-премиер, професорот Ванчо Зунов, кој му е советник на ЗАР, како и актуелниот заменик министер за економија Кире Наумов. Како сериозен кандидат се смета и Фатмир Бесими, кој има огромна поддршка од ДУИ. Бесими има искуство, тој во 2004 година беше вице-гувернер. Дали сега ќе добие предност пред останатите имиња? Дали ќе биде компромисно решение? Бесими не сакаше да коментира. Предлогот за гувернер го дава председателот, а го избира парламентарното мнозинство. А според партиски избори, Иванов попрво би предложил кадар кој не е близок до СДСМ. Од кабинетот на председателот се уште нема информација кога предлогот за иден гувернер ќе биде доставен до собранието. Велат дека Иванов веќе два месеци се консултира со релевантни фактори од оваа област. Председателот Иванов, како и досега, така и во иднина, ќе се води исклучиво од квалитетот и професионалноста на личноста која ја предлага со цел Република Македонија да добие гувернер кој најодговорно ќе извршува оваа многу значајна функција во државата за време на неговиот мандат. Бидејќи во уставот и законите не се предвидува временски рок со кој председателот на државата е обврзан да го достави својот предлог до собранието. Од кабинетот на Иванов вела дека председателот ќе постапи согласно досегашната практика. Богов беше избран на 16 март, што значи дека оваа година изборот на идниот гувернер ќе биде подоцна. Од Народната банка соопштија дека изборот не се прави по доставена кандидатура. Законските одредби не предвидуваат потреба или можност некое правно или физичко лице до председателот на државата да достави кандидатура или номинација за вршење на оваа одговорна функција. Во 2011-та ДУИ не се согласуваше со изборот на Богов и бара од председателот да го повлече предлогот доставен до собранието. Тоа ја раздрма коалицијата со ВМРО-ДПМН. Сега политичките партии молчат. Новиот гувернер треба да остане независен од власта и да задржи стабилно ниво на денарот.